Господари, правете им на робовите што е праведно и справедливо, знаејќи дека и вие имате Господар на небесата. Бидете постојани во молитвата, бдејте во неа со благодарност, молете се уште и за нас. За да ни ја отвори Бог вратата на Словото и за да ја навестиме тајната на Христа заради која сум и во окови, и да ја откријам онака како што треба да зборувам. Постапувајте мудро кон оние надворешните, ползувајќи го времето. Вашето слово секогаш да е љубезно, зачинето со сол, за да знаете како треба да му одговорите секому. За мене ќе ви рече се Тихик, возлюбен брат и верен слуга и соработник во Господа, кого го испраќам при вас токму затоа, за да научите како сме ние и да ги утеши вашите срца, заедно со верниот и возлюбен брат Онисим, кој е од вас. Тие ќе ви соопштат како е тука, ве поздравува Аристарх, мојот другар во темницата, и Марко, внукот Варнавин, за кого примивте упатства, ако дојде при вас примете го, и Исус, наречен Јуст. Од обрезаните овие се единствени, кои ми помагаат за Божјото царство и кои ми беа утеха. Ве поздравува вашиот сонародник Епафраз. Слуга на Христа Исуса, кој секогаш се бори за вас во молитви, за да стоите совршени и наполно уверени во целата Божја волја. Сведочам за него дека има голема ревност за вас и за оние во Лаодикија и за оние во Ерапол. Ве поздравува возлюбениот лекар Лука и Димас. Поздравете ги браќата во Лаодикија и Нимфан и неговата домашна црква. Кога ќе се прочита ова послание при вас, погрижете се да се прочита и во Лаодикијската црква, а она од Лаодикија, прочитајте го и вие, речете му на Архип, внимавај на службата која си ја примил во Господа, да ја исполниш. Поздрав со мојата Павлова рака, спомнувајте си за моите окови, благодат со вас.